Ќе се разговара со советниците од Општинскиот совет во Тетово за реализирање на иницијативата „Тетово сака парк“. Ова е новиот чекор кој го преземаат од иницијативата со цел забрзување на процесот за можна реализација на идејата. Дарјан Сотировски истакна дека оваа граѓанска иницијатива има за цел да промени нешто во позитивен правец, а тоа го тврди и поддршката од низа граѓани со различни професии, возраст, етникум и слично. Оваа иницијатива произлегува од граѓаните и е само за граѓаните, рече Сотировски. Ние имаме еден издржан предлог. Никој не е наивен од нашата иницијатива, ниту од оние кои што се од рамки на иницијаторите, коподносители 60-тина, но и на сите други кои што после тоа дадоа поддршка. Се работи исто така за професионалци, за интелектуалци од нашиот град, луѓе кои што живеат во државата, но и во странство, кои што оставиле свој печат. Имаме поддршка од сите планинарски клубови кои што функционираат, се активни на територија на градот Тетово. Имаме дополнителна поддршка со отворено писмо од над 60-тина здравствени работници. Листа што исто така е отворена затоа што имаше интерес да се допишат и други здравствени работници тамо. Така да, ова е еден добро осмислен предлог. Мене ми е целосно јасно дека дел од нашите сограѓани мора да имаат оправдан скептицизам, затоа што живееме во време во кое што апсурдите се правило и хаосот, анархијата исто така се претставува како ред. Така да ние сме генерации кои што се родени во хаос, живеат во хаос и се навикнати на хаос. Навикнати сме на тоа дека не треба да има правило за ништо, дека секогаш постои полесен начин, дека приватниот капитал е тоа што е цел на постоење на целово општество. И нормално е кога ќе излезе било каков здраворазумен, издржан проект, првата реакција на поголемиот дел од луѓето е скептицизам и дека тоа е како да зборувате за вода на Марс, ама кога ќе дадете дел од своето време, кога ќе ги слушнете нашите тези, нашите аргументации, кои што се направени од експерти во дадени области, кои што се вградиле со својата експертиза. Ние имаме ангажирано доста голем број на архитекти, кои се на почеток на кариерата, но кои ја завршиле својата кариера, на урбанисти, апсолутно на правници. Нашиот предлог е целосно изводлив и е прашање дали се има волја истиот да биде реализиран. Инаку, позади оваа иницијатива веќе застанаа 3000 граѓани со свои потписи.